Цената на зелениот картон за патување на страна достигнува и до 5536 денари, што за граѓаните е сепак скапо. На терен анкетираните велат дека веќе неколку години цената на зелениот картон е висока. Го купуваат најчесто со валидност од една година, бидејќи, како што информираат, така е најисплатливо. Зимам, зимам, ама скап е многу. Колку би чинело? Што? Зелениот картон дополнително? Па, 5500 е. 5500 со 3500, таму 66 кубика со оние. За година време? Да, за година. Ти иначе е скап многу. Па, слушај, вака, има зелен картон, можеш да извадиш и за 20 дена, можеш да извадиш и за 5 дена, а најобично вадиме ние на 3 месеца, година и 6 месеца. Да, па возрасните, ние помладите што излагаме преку граница, ние одеме. Другите? Другите слабо. Моментално сите си излезени од државата, кој ќе ваде, нема кој да ваде више да шета. Има на 3 месеца, има и на 6 месеца. И на година. И на година. Друг дел велат дека ни купуваат со оглед фактот дека возат само во државава. Некогаш кога патувале ги купувале за да отидат во соседството. Не сум одел на страна со кола. Не одам во странство и така. А порано дали сте вадиле? Не, не, само до Грција тога не тражеа зелен картон, мислам. Но тоа е преди 30 години. Во согласност со ситуацијата, зелениот картон се издава врз основа на издадена полиса за осигурување од автомобилска одговорност од соодветна компанија и е замена за полисата за осигурување од автомобилска одговорност издадена за матичната земја со важност за сите земји членки наведени во полисата. Според различните патнички возила, различна е и цената. За патнички возила до 66 киловати цената за годишна карта чини 3690 денари, а за месечно 1850 денари. За возилата со над 66 киловати цената за годишно ниво е 5536, а за месечно 3075 денари. За товарните возила и автобусите цената е 17.222 денари.